Јас сум Важе, кооснувачот на ProAxis Innovation. Овде сме во производствените капацитети на ProAxis Innovation и ова е куса презентација на нашиот нов модел на машина, а тоа е Арк Катер PA153V2. Оваа машина е CNC плазма и се карактеризира со 1,5 метар на 3 метри работна површина, када која се исполнува со вода, целосно индустријски лизгачи и коси на забени летви за висока прецизност. Исто така, оваа машина има вградена THC, тоа е Torch Height Control, за припомош при сечење на криви лимови и исто така има сензор за заштита при удар. Во оваа машина се вградени целосно индустријски профилирани лизгачи. Ова е самиот лизгач, ова е количката. И коси на забени летви за максимална прецизност. Практична примена на оваа машина. Оваа машина е наменета за сечење на плочест метал и на оваа машина може да изработувате украсни орнаменти или функционални метални компоненти. Оваа машина е целосно дизајнирана и произведена од нашиот тим. Затоа, квалитетот на оваа машина можеме да го гарантираме со 2 години гаранција. Нудиме неколку варијанти на плазма генератори. Тоа се од 60 ампери до 300 ампери, зависност од потребите на нашиот клиент. Конкретно оваа машина доаѓа со 130 амперски генератор. Машината доаѓа клучна рака. Тоа значи добивате машина со инсталиран софтвер спремен за работа. Вклучена е транспорт на територијата на Република Македонија, обука и монтажа. Добивате машина со 2 години гаранција, транспорт, монтажа и бесплатна обука. Со купување на овој производ, вие добивате квалитет и сигурност, затоа што нашиот тим стои секогаш зад вас.